Денеска православната црква ги празнува светите апостоли Олимп, Ераст, Кварт, Родион, Сосипатер и Терций, светиот маченик Орест и светиот Нон, епископ Илиополски. Светите апостоли Олимп, Ераст, Кварт, Родион, Сосипатер и Терций. Сите биле од 70-те апостоли. Последните тројца се споменуваат и на друго место и тоа. Родион на 8 април, Сосипатер на 28 април, а Терций на 30 октомври. Светиот Олимп и Родион биле следбеници на апостол Петар и кога Петар пострадал, и тие пострадале зашто по заповед на Нерон биле обезглавени. Ераст најпрво бил економ на Ерусалимската црква, а потоа епископ во Панеада Палестинска. Кварт бил епископ во Бејрут, многу страдал, но и многумина привел во верата Христова. Сосипатер бил епископ во Иконија. Духовно војувале, победници станале и со венци на славата се овенчале. Поуки од светите отци. Човекот не живее за да ја најде среќата, туку вистината. Тежок и тесен е патот до вистината, но оние што ја посакуваат ја наоѓаат и вистината ги ослободува. Вистината е личност, Богочовекот Исус Христос. Архимандрит Никодим Солунчев. Светиот маченик Орест. Од градот Тијана во Кападокија. Светиот Орест бил христијанин од раѓање и лекар по професија. Бил измачуван сурово од некој лош кнез Максимин во времето на царувањето на Диоклецијан. Кога кнезот прво го советувал да се одрече од Христа и да се поклони на идолите, Орест му одговорил: кога ти би ја познавал силата на распнатиот, ти би ја отфрлил идолската лага и би се поклонил на вистинскиот Бог. Затоа бил многу тепан, па стружен и растрган. Бил горен со врело железо, па најпосле бил фрлен во затвор за да умре од глад. 7 дена младиот Орест поминал без леп и без вода. 8-миот ден повторно бил изведен пред кнезот, кој почнал страшно да го заплашува со нови маки. Орест му одговорил: подготвен сум секаква мака да претрпам, имајќи го знакот на Господа Исуса Христа врежан на моето срце. Тогаш кнезот наредил та му забиле во нозете 20 железни клинци, го врзале за конј и го гонеле по трње и камења, се додека маченикот Божји не издивнал. На тоа место каде што било фрлено телото на Орест, се јавил некој човек светол како сонце. Ги собрал сите Орестови коски и ги пренесол на едно ридче близу до градот Тијана и тука честно ги погребал. Овој прекрасен светител Орест му се јавил на светиот Димитри Ростовски и му ги покажал своите рани на телото. Поуки од светите отци. Божјата благодат доаѓа и се вселува во луѓето кои претрпеле голема болка, кои минуваат низ големи искушенија, но не ја губат надежта и се надеваат на човеколюбивиот Бог. Архимандрит Павел Пападопулос. Светиот Нон, епископ Илиополски.
Се прочул како голем подвижник во Тавенскиот манастир во Египет. Заради што бил избран за епископ во 448-та на Едеската епархија, подоцна се префрлил на Илиополската епархија. Овде тој обратил 30.000 арапи во верата Христова. По смртта на епископот Ив, светиот Нон повторно се вратил во Едеса, каде што останал до смртта, односно до 471-та кога и се упокоил. По неговите молитви е обратена во верата познатата грешничка Пелагија, која потоа се прославила со светоста на својот живот. Поуки од светите оци. Поуки од светите оци. Не плашете се од злото што е надвор од вас, но од злото во вас. Надворешното зло е допуштено и контролирано од Бог, бидејќи е Седржител. Но ние сме одговорни за злото во нас. Откако ќе ги видиме последиците на злите мисли, сваќаме дека е потребно да сме трезвени и внимателни. Митрополит Христифор Јордански. Достойно est Јаково истину, блажити Тја Богородицу, присно блаженују и пренепорочнују и Матер Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога слова рошую, суштую Богородицу, Тја Поуки од светите оци. Љубовта има три ипостаси: девственост, познание и светост. Без девственоста љубовта не е милост, но е земска, себичност и страст. Без познанието љубовта не е мудрост, но е лудост. Без светоста љубовта не е сила, но е слабост. Господи, удостој ме со љубовта, со која Ти живееш и живот даваш. Удостој ме со Твојата љубов и ќе бидам слободен од сите закони. Всели ја во мене Твојата љубов и таа љубов ќе ме всели во Тебе. Свети Николај Велимировиќ. Tebe